Отпорот никогаш не е залуден кога е инспириран од сонот за собствена држава, за слобода, правдољубивост и еднаквост. Воден од овие идеали, македонскиот народ во Втората светска војна застанал на страната на антифашистичката борба и го подигнал големото народно востание кое е започнало на 11. октомври 1941 година. Востанието било последица на тешката и неподнослива ситуација во која се наоѓале македонските граѓани под окупација. Големите даноци и експлоатација ги бутнале македонските селани во понорот на бедата. Сони, во мизерија тонели и сите други. Македонија била стопански исцрпена, а македонскиот народ потонал во дотогаш невидена беда. Затворите се полнеле со голем број невини граѓани, а само низ Скопскиот затвор и Дризово во текот на окупацијата минале 8.000 затвореници, од кои 500 жени. Ваквата неподнослива ситуација довела до подигање на народно-ослободителното востание. На 11. октомври пукнале првите пушки во Прилеп, а веќе наредниот ден и во Куманово. Борците на првиот прилепски партизански одред Гоце Делчев на 11. октомври извршиле напад на бугарската полициска станица, прилепскиот затвор и телефонско-телеграфската мрежа. На 12. октомври се огласиле и стрелите на кумановските партизани. Почнала 4-годишната народно-ослободителна борба за ослободување на Македонија. Борбите се воделе во сите краеви на земјата, а вкупниот број на загинати изнесувал неколку десетици илјади. Македонската војска презела низа успешни операции, меѓу кои особено се издвојуваат офанзивата на Караджова, февруарскиот поход, пролетната офанзива и завршните операции за ослободување на Македонија. На 24. јуни 1944 година на островот Вис се одржал состанок на македонската делегација предводена од Методија Антонов Ченто со највисокото воено и политичко раководство на Националниот комитет за ослободување на Југославија, каде по барањето на македонската делегација бил заземен единствен став дека македонскиот народ ја искажува својата историска желба за обединување на сите негови делови, дека тоа е негово национално право и дека тој стремеж останува како негово трајно барање. Таквото барање било истакнато и во манифестот на Азном, во кој пред цел свет била прокламирана полна национална слобода на македонскиот народ во првата слободна македонска држава. Втората светска војна завршила, а Македонија го дочекала крајот на страната на победниците, на страна на големата коалиција на земји поборници на мирот, слободата, демократијата и почитувањето на човековите права. 11. октомври останал да се памети и празнува како символ на оваа борба и предвестник на изградбата на самостојна, суверена и независна Македонија. 11. октомври, ден на народното востание.